neighborhood. Zakači, mislim smo, odam da ja vam, ti ponego. Orce. Koji? Orce. Što se kaže? Moram da go vidam Mitre. Što ima? Nešto ne je vred? Ušte traja se ostavno kod na komitetu. Ne znam. Treba da se javam. Moram. Moram.
Османската империја си останува феодално-деспотска монархија во која стенкаат многу поробени народи, меѓу кои и нашиот народ. Империјата слабе однатре, трули. Однадвор ја притискаат големите европски сили, Русија, Австро-Унгарија, Франција, Англија, гледајќи си ги своите собствени интереси. Империјата ја викаат болесникот на Босфор. Но патот до нашата слобода сепак е тежок. Тежок. Крвав. Нема слобода без крв. Султанот Абдул Хамид II не мисли никому да подарува слобода. Напротив, вие сите знаете дека... Стојанец! Ранец! Караспиро, кој дошло, тускаше наоколо. Ни боба, ни одраце. Мене ми побегна. Македонскиот народ е решен да... Мене! А за тоа се повеќе и повеќе се создаваат необходните услови. Нашата цел е општонародно востание кое треба добро да се подготви за да успее. Ослободувањето на Македонија зависи само од внатрешно востание. Тука туѓи штикови не се потребни. Секој што мисли поинаку, се лаже себе си, а ги лажи и другите. Смрт или слобода, рече пред малку Василе. Така ли, Василе? Така пишува на нашите знаме, војводо. А јас сам од тоа знам да кажам. Па со тие зборови и би го завршиле овој состанок. Зборови, зборови, зборови. Само ножот треба да зборува. Со зборот треба да се разбуди секој човек. Сиот народ, сите македонци, а и другите треба да се придобијат за делото. Власи, арнаути. Треба да се каже дека и сите турци не се исти. Треба да се прави разлика и меѓу нив. Исто така, на сите соседни народи треба да им се каже дека ние одиме по свој пат со свои сили. А сме за братство, за соработка, за културен надпревар меѓу народите. Ножот. Нашиот нож е нашата организација, Лука. Таа треба да се кали. Незините чети. Браќа, да сте живи здрави сите. Сега сите одете си дома на задниот излез. Не, војводо, каде ти, тамо и ние. Сторете како што реков. Предната порта.